Почитувани ученици и наставници, со особена чест и задоволство ве поздравувам во името на целокупниот наставен кадар и сите ученици од нашето училиште на денешниот отворен ден. Денес вратите на нашето училиште се отворени за вас, учениците од основното образование, кои се наоѓате на прагот на една нова фаза од вашето образование. Свесни сме дека изборот на средното училиште е многу важна одлука за која треба да одлучите вие самите, а секако од тоа зависи вашата иднина. Затоа денес сме ние овде, за да ви ја приближиме нашата воспитно-образовна институција, да ви ги понудиме вредностите со кои располагаме и со можностите кои што ги нудиме. Во текот на денешниот ден ќе имате можност да се запознаете со наставниците, да го разгледате училиштето, да посетите кабинети, да се вклучите во креативните и едукативни работилници кои ги подготвија нашите ученици, заедно со одговорните наставници, да бидете во секојдневието што се нашите ученици. Ќе имате можност да разговарате со учениците, да ги споделите нивните искуства, бидејќи и тие пред неколку години се наоѓаа на местото каде се наоѓате вие денес, а сега се горди претставници на нашето училиште. Нашата мисија на училиштето е да создадеме средина, најпрво безбедна училишна средина, во која учениците ќе се развивате не само како академски граѓани, пред се како личности, ќе ги негувате вредностите на одговорност, почитување, меѓусобна соработка и тимска работа. Ве охрабрувам да бидете слободни, да прашувате, да истражувате и по завршувањето на денешниот ден со себе да однесете една јасна слика како е да се биде ученик во Средното општинско училиште „Методи Митевски Брицо“. Ви благодарам што сте денес со нас, ви посакувам успешен ден и се надевам дека од септември ќе бидете наши ученици и заеднички ќе ја градиме вашата приказна средно образование. Сега, значи, можете слободно да погледнете тоа што го имаме понудено. Од наша страна, доколку ви треба некои информации и прашања, сакам слободно да прашувате. Ви благодарам. Проектна задача по биологија. Најпрвин за нелева се направи, требаше да стопиме восок од пчела. Додадовме билки, маслиново масло и истината смеса, запекуваме го, имаше етикета, само што не може добро да се види, да, етикета, и почнеме да направиме домашно. Како проектна задача по биологија. Ма ја не послуша. Тоа се тие две белодробни артерии, тоа е шоковен. Физика не. Ја ти прехамнем. Сега.